Започнаа градежните активности за изградба и реконструкција на улици во Виница и населените места. Општината склучи договор за реконструкција на улицата Ангел Винички, асфалтирање на дел од улицата Кирил и Методи во Виница, како и крпење на ударни дупки во Виница и населените места, асфалтирање на две улици во село Градец, асфалтирање и реконструкција на две улици во село Блатец. Вредноста на овој договор е 9 милиони денари, а средствата се обезбедени од буџетот на општина Виница. Истовремено се изработи и проектно-техничка документација за изградба и реконструкција на улицата Страшо Пинџур, Славчо Стојменски и четири улици во село Градец и село Блатец. Во тек е изработка на проектно-техничка документација и за улиците Раде Кончар, Стив Наумов, Климент Охридски, Четврта македонска бригада, улицата Македонска, Иво Лола Рибар во Виница и седум улици во населените места Трсино, Лески, Липец, Јакимово и село Истибања.